Го покануваме професор доктор Игор Неделковски, ректор на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола, да ни се обрати со својата поздравна реч. Повелете. Почитувани членови на академската заедница на Универзитетот Свети Климент Охридски, поранешни ректори, проректори, председател и членови на Сенатот, студентски правобранител, декани и директори, професори и студенти, почитувани генерален секретар и вработени, почитуван секретар на општина Битола, пратеници, представници на дипломатскиот кор, почитувани гости. Почитувани гости од Уни Адрион асоциацијата. Почитувани гости од Софискиот универзитет Свети Климент Охридски. Почитувани заменик директорке и професори и ученици на гимназијата Јосип Броз Тито. Драги битолчани, дозволете ми најнапред во името на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола срдечно да ве поздравам и да ви се заблагодарам што вечерва сте со нас. Со вашето присуство му давате посебна тежина на овој ден, кој не е само датум на календарот, туку празник на духот, знаењето и словото. Денес го славиме Свети Климент Охридски, нашиот небесен покровител, учителот на учителите, духовниот втемелувач на македонската култура. Често велиме дека Охридската школа е првиот словенски универзитет. Тоа не е само убав израз. Тоа е суштината на едно наследство кое не обврзува. Свети Климент создаде генерации учени луѓе, ја продолжи мисијата на светите Кирил и Методи, ја запали искрената и искрата на писменоста, која и денес го осветлува нашиот пат. Оваа година, во рамките на државната програма, одбележуваме уште еден голем јубилеј – 80 години од кодификацијата на македонскиот стандарден јазик. 8 децении организирано, научно и творечко негување на јазикот, што не прави заедница, што не именува и препознава меѓу народите. Не е случајно што токму универзитетот кој го носи името на Свети Климент е домакин на завршната манифестација во чест на овој јубилеј. Во личноста на Свети Климент и во 80 годишнината од кодификацијата се среќаваат два символи – корените и круната. Корените – древната традиција на словенската писменост и христијанската просветителска мисија. Круната – современиот македонски стандарден јазик, кој ни овозможува на рамноправен начин да делуваме во европското и светското научно и културно пространство. Но современиот универзитет Свети Климент Охридски, кој има традиција од 101 година
и постои како универзитет 46 години, исто обединува два символи за кои веќе слушнавме. Корените и крилјата. Корените, желбата да ги задржиме младите во својот град и држава. Крилјата, како универзитет, членка на Европската алијанса Колорс, да им овозможиме европско образование дома. Вечерва, тоа единство помеѓу корените, круната и крилјата го славиме со уметничката представа Слово љубве. Особено ми е драго што ова се случува како плод на заедничката соработка меѓу Универзитетот Свети Климент Охридски Битола и гимназијата Јосип Броз Тито од Битола. Со тоа градиме мост меѓу генерациите, од средношколските клупи до универзитетските амфитеатри. Овој мост е најдобриот одговор на прашањето каква иднина сакаме. Иднина во која младите луѓе ќе растат со почит кон својот јазик и култура, но и со интеграција во Европа и отвореност во светот. Дозволете ми да изразам благодарност до сите кои придонесоа оваа вечер да биде можна. До авторите и режисерката на представата, до актерите ученици, до нивните професори и ментори, до тимот од Народниот театар Битола и секако до целата универзитетска и гимназиска заедница која вложи огромна енергија во подготовките. Драги пријатели, вечерва ве поканувам да не бидеме само публика, туку соучесници. Да ги примиме зборовите што ќе ги слушниме на сцената, како лична порака од младите кон секој од нас, но и кон заедницата што ја градиме. Да излеземе од оваа сала со малку повеќе надеж, малку повеќе љубов и со уште поголема решеност да го чуваме и развиваме нашиот јазик и нашиот универзитет. Нека ни е честит денот на Свети Климент Охридски. Нека е вечен споменот на нашиот учител и просветител. Нека ни е вековит Универзитетот Свети Климент Охридски. За многу години.